Порано, ако се случеше ваков криминал, како случајот Рекет, врхушката ќе ги собереше парите, телевизијата не смееше никој да чепне, оти е провладина, тој што ги дал парите имаше да молчи, оти ќе види. Сега, премиерот го пријавува случај. Постапката се води транспарентно. Има обвинител во притвор, има газда на медиум во притвор, има бизнисмени во притвор. Пред 15-ти завршува 90 дена во истрагата, која што очекувам да биде завршена со обвинителен акт и граѓаните да ги знаат сите вистини. Тоа ќе охрабри правосудство и понатаму да одлучува исклучиво по устав и по закон и по собствено убедување. Затоа што ветивме правна држава, владење на правото, право еднакво за сите –